Драги мои, време да започнеме со денешната Естрада Плюс. Да Капо Бенд веќе ангажирани за најлудата новогодишна ноќ. Тие остануваат на домашно тло, поточно во тиквешкиот регион во Демир Капија. Воедно најавуваат и авторска песна. Ајле те Господ прати, ти ме излажа. Имаш жена, имаш деца, не ми кажа. По нивните три видеопроекти со кавери на познати песни, тиквешкиот Да Капо Бенд веќе во најава се за создавање на своја авторска песна. Неодамна тие го реализираа својот најнов видеопроект со неколку сплетови на добро познати македонски народни и забавни рефрени, како и дел од легендарните поп песни од екс-Ју просторите. Па секако дека размислуваме, ете, претходниот проект кога го снимавме, рековме сега следно е авторска песна. Сега, еве, да, повторно еве со проект сега ветуваме дека следно би било авторско нешто наше. Со оглед на преголемата бараност низ тиквешкиот крај, Да Капо веќе се договорени за нивниот новогодишен ангажман. Имаме договорено веќе и настап за Нова година. Ќе бидеме во Демир Капија во Хотел Модерна. Таму сме на 31-ви и на 13-ти, тоа е за Стара Нова година. Покрај бројните настапи во тиквешкиот регион, Да Капо додаваат и тоа дека имаат и некои преговори за кратки турнеи надвор од границите на нашата земја. Ај,